Неподнослива е ситуацијата во Карвинското село Аргулица, откако фекалија од близка краварска фарма почнаа да ги полнат дворовите. Намака и во опасност од болести се немалку пет тамошни семејства, низ чии дворови тече отпадокот од кравите. Значи, на мене не ми смета добичето, значи, они треба самите да бидат свесни дека не треба да се пуша. Еве, трета недела како е тука, кај нас тече. Еве, и дека тука комшиите покрај них тече, као од нивната, тоа е сега до горе кај нив е пуно. И значи, од таму претича и се оде надоле. Смрдаја, смрди тука, не убава, жешко е, температури високи и смрди. Деца, не смееш да излезеш надвор, смрди. По цела дела не е чистото. Проблемот е штала со крави која се наоѓа во близина на куќите. Откако разговорите со собственикот за решавање на проблемот не помогнале, овдешните жители за ситуацијата решеле да проговорат јавно и да побараат итно решение. Да се преземат мерки ова или да се затвори, или да се сели фармато тука, или нек си ги чисте, па нек му остане. Не си ги чувам кравите, ни лјадо нек си купи, само нека си загради да не прави неред на народ. Што болен е народот? Од таквија нечистоти. Освен за жителите од селото, отпадните фекалии од кравите се проблеми за општината, бидејќи се причина за запушување на одводите за атмосферска канализација. Видите, точно е, кадларетка кој што е наменета за атмосферските води во Аргулица, околу 2 км, ние како јавно предпријатие пред неколку месеци го потполно исчистивме и ги предупредивме луѓето кои што има таму фарми дека овие каналетки се наменети за атмосферска вода, не за за фекална канализација од нивните фарми. Апелирам до жителите на општина на село Аргулица каналетките да ги користат само за атмосферска, да се користи за атмосферската вода кој што е нормално наменети, а не за фекалните канализации кои што доаѓаат од нивните фарми. Целиот случај е пријавен и кај санитарен инспектор, а доколку ситуацијата не се санира, собственикот на фармата се соочува со високи казни, па дури и затворење на објектот.